Годинешното издание на Хорскиот фестивал Техо се одржува по 34-ти пат. Еве, веќе 53 години се одржува фестивалот и ќе се одржи на 27, 28, 29 јуни 2025 година. Првата вечер ќе настапат два хора, хорот Свети Сава од Белград и хорот на Пресвета Богородица од Скопје. Следниот ден, во сабота, со почеток исто така во 19:30 часот, ќе настапат седум хора, така да ќе имаме можност да го проследиме настапот на хорове, детскиот хор Лале, камерниот хор Астибо од Штип, хорот Илирикум од Тетово, градскиот хор Гортинија од Гевгелија, потоа хорот Розафа Експресион од Скадар, женскиот камерен хор Христина Морфова од Софија и втората фестивалска вечер ќе заврши со настап на хорот Стив Наумов од Битола. Во неделата исто така имаме во 19:30 часот во Центарот за култура настап на хоровите, значи на третата фестивалска вечер ќе настапат исто така седум хора, при што ќе имаме можност да го проследиме настапот на хорот Кочо Рацин од Скопје, потоа младинскиот женски хор МКЦ од Скопје, хорот на Здружението на Словенечкото здружение Мешан хор Франце Прешерн од Скопје, женскиот камерен хор Керамија од Прилеп, потоа мешаниот хор при Универзитетот од Пеќ Косово, мешаниот хор на Факултетот за музичка уметност од Скопје Драган Шуплески и на крајот домаќините, градскиот женски младински хор Менада од Тетово.